За жал, ние сме два логопеди во здравство. И тоа покриваме Струмица, Гевгелија, Радовиш, Валандово и Берово. Е, па сега, значи, сме многу малку и не можеме да ги покриеме и задоволиме потребите. Плус тоа имаме недостаток на логопеди и дефектолози во градинките, во школите и затоа овој проблем е сѐ почест. Значи, нема каде да се обратат овие деца. За жал, бројките се поразителни. Значи, општо речено, ако во една група има 20 деца, од 20 деца можам да речам дека 18 со говорни проблеми, од кои 10 со сериозни говорни проблеми и за тоа ниту се зборува, ниту се обраќа внимание, едноставно и свеста и културата за овој проблем е сѐ уште многу мала. Лично сметам дека соседните земји овој проблем го решиле со задолжителен логопедски преглед. Значи, мислам дека и кај нас треба да се воведе ваков задолжителен преглед. На која возраст сметате? Јас лично сметам дека уште по една година треба да се увиде. Значи, овде логопедот не значи дека треба само да увиде дали комуникативниот и говорниот развој е правилен. Значи, ние овдека можеме да детектираме и многу посложени пореметувања, како што се аутистичните пројави.